почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска сите бевме во очекување за кривичната пријава против 5 лица, која што ја најавивме на вчерашната пресконференција, и веќе можам да најавам дека таа е изготвена на повеќе од 100 страници, вклучувајќи ги и доказите во неја, и предадена е во основното јавно обвинителство. Со неја се офатени 5 лица, од кои еден за грабнување и за убиство, тројца за грабнување и за соизвршителство при убиство и еден за помагање при грабнување, предвидени со нашиот кривичен законник, осомничени согласно доказите кои полицијата ги прибра во предистражната постапка, и од овој момент натаму предметот е во целосна надлежност на јавното обвинителство. Но вечерва тоа не е единствената информација што сакаме да ви ја пренесеме, која е практично техничка информација. Она што сакам лично да го споделам со вас, како посебна обврска. Најнапред како човек, како родител и како граѓанин на Македонија, која деновиве живее во длабока жалост, и секако како министер за внатрешни работи, е што туку добиено известување од колегите од пријателска Турција дека креаторот, планерот, главниот координатор и директниот извршител на овие кривични дела е фатен и лишен од слобода на нивна територија, идентично на нашите оперативни сознанија во врска со патеката на движењето на осомничениот. Тоа беше и последната алка од овој грозоморен чин, која ни недостасуваше за да кажеме дека сме завршиле се што беше во надлежност на Министерството за внатрешни работи, сосема да ги разобличиме овие монструми сторители од ова свирепо двојно убиство, проследено со веќе споменатите кривични дела, кое длабоко не потресе сите, од најмладо до најстаро. Вие знаете дека вчера попладне, на барање на нашето Министерство за внатрешни работи, беше распишана итна меѓународна потерница од страна на Интерпол за лицето љп од Скопје, лице барано за истрага на тешки кривични дела, грабнување и убиство, по издадена наредба од основното јавно обвинителство во Скопје. Тоа е така наречена црвена потерница која во истиот момент стана видлива во целиот свет, во сите земји членки на Интерпол. Но токму врз основа на наши оперативни сознанија, каде се движи бараното лице, не застанавме на тоа. Туку продолживме и со билатерална комуникација за целна потрага по овој монструм. Посебна благодарност за соработката сакам да упатам пред се до пријателска Турција, исто така до пријателска Република Србија, Република Бугарија и до министрите за внатрешни работи од овие држави и од колегите од сектор за меѓународна политичка помош, но и до колегите од Република Хрватска, која само иницијативно не извести дека веќе извршила проверки на нивната територија. Секако би сакал да се заблагодарам и на досегашната соработка во рамки на Интерпол, а длабоко во себе верував и посакував фаќањето на злосторникот да оди брзо. Сега веќе можам да кажам дека нашто заврши, а постапката за определување на екстрадициониот притвор продолжува секако по процедура, по барање од Министерството за правда, се додека лицето не биде спроведено во нашата држава, а потоа изведено и пред лицето на правдата. Сакам воедно да се заблагодарам на сите граѓани за
трпението на сите вас, медиумите и медиумските работници, за објективното информирање во целиот овој случај. Да се заблагодарам на сите колеги, инспектори, началникот на СВР Скопје, кои што деноноќно работеа и работат на овој случај, началникот на секторот за меѓународна политичка соработка, директорот на Бирото за јавна безбедност и сите оние кои што целиот овој период сме заедно во расчистување на ова злосторство. Правдата е совест, не лична, туку совест на целото човештво. Затоа, ако сакаме мир во душите, правдата мора да биде брза, целосна и да биде до крај спроведена. Ви благодарам.